Неколку лица се повикани на разговор во Министерството за внатрешни работи за инцидентите кои се случија во Струшко. Министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска денес истакна дека полицијата уште од првиот ден работи на расчистување на сите случаи каде имаше инциденти, нагласувајќи дека нивниот идентитет нема да биде откриен се додека МВР не обезбеди цврсти докази. До овој момент повикани се на разговор поголем број на лица. Од објективни и разбирливи причини јас во оваа прилика нема да зборувам нити за нивниот идентитет, нити за било каква околност под која лицата се повикани и би сакала да апелирам за дополнително трпение, да оставиме на институциите овој случај да го расчистат до крај. Јанкуловска посочи дека нема по ниту еден основ да ги класифицира лицата, бидејќи работата на институциите е да постапуваат неселективно. Таа испрати апел за смирување на тензиите. Во врска со обвинувањето од дипломираните криминалисти дека не можат да се вработат во МВР, Јанкуловска истите ги отфрли како неточни и неосновани, додавајќи дека во МВР може да се вработи лице исклучиво согласно условите предвидени со закон и исклучиво на соодветни позиции, какви што во даден момент Министерството има потреба.